Условна казна затвор од една година доби поранешната председателка на Управниот одбор на Фондот за здравство Елена Трпковска. Ова е прва пресуда во случајот со малата Тамара Димовска од Велес, која пред повеќе од 5 години почина, чекајќи државата да ја овозможи лекување во странство. Трпковска заедно со уште 11 лекари од двете комисии кои одлучуваат за лекување во странство, како и тогашните директори на Фондот, беше обвинета за несовесно работење во службата. Сепак од здравствени причини, судењето за неа беше одвоено. Судијата Мартин Станевски ја донел ваквата пресуда во која се условува поранешната председателка на Управниот одбор дека ќе оди во затвор ако во рокот 3 години направи ново кривично дело. Според обвинението, 12 мина обвинати во октомври 2014 година и го повредиле правото на малата Тамара Димовска да се лекува во странство. Таа имаше сериозно искривување на арбетот. Мајката на малата Тамара, Жаклина Димовска, поднесе барање за лекување на нејзината керка. Комисијата го одби барањето и не дозволи лекување во странство, а двајцата директори на Фондот за здравствено осигурување ја прифатија одлуката на комисијата и го ставија својот подпис на решението. Неколку месеци подоцна, Тамара почина, а решението за лекување во странство стигна по нејзината смрт. Телевизија 24 денеска контактираше со мајката на Тамара, Жаклина Димовска, но таа не сакаше да ја коментира пресудата. Пресудата за Трпковска се уште не е правосилна и течат роковите за жалба. Процесот против останатите обвинети доктори и директори започна во јуни 2017 и се уште не е завршен. Следното рочиште ќе се одржи во петок.